Се повеќе фирми од источниот регион производството го прекинуваат превентивно. Најпрвин во Штип тоа го направија две компании, за подоцна за истото да се одлучат текстилна фирма од Берово и дрвопреработувачката Дик Фагус од Пехчево. Иако на почетокот одлуките на овие фирми се чинеа непотребни, преуранети, па дури и плашливи, сега се испоставува дека биле паметно превентивни и потребни. Имено, одлуките за работа во толку ризичен период и покрај сите пропишани мерки не можат да бидат гаранција за здравјето. Здравјето и заштитата на нашите вработени нам ни се на прво место. Не е време за финансиски калкулации, за животот се работи. Упатуваме апел до сите компании да го следат нашиот пример. Помалку луѓе надвор од домовите, помала можност за ширење на вирусот. Ја образложија од Дик Фагус одлуката за прекин на производството. Оваа одлука на Дик Фагус е само искрен однос кон вработените, бидејќи освен големата несовесност од поединци, условите за транспорт и работа не гарантираат безбедност. Во меѓувреме, сосема навреме и во последен момент, влезната врата за нешто над 2000 работници ја затвори најголемата компанија во регионот, Адиент, или попозната како Johnson Control. Во последен момент, зашто тестовите малку подоцна открија заразена од COVID-19, која работела во оваа компанија. Каква одлука ќе донесат останатите фирми е неизвесно, но очигледно е дека обрачот се стегнува и дека ризикот за ширење на заразата при работа е се поголем. Со други зборови, газдите треба да одлучат дали до крај да се борат за испораки, плати и по нешто профит, или да се стават во интерес на здравјето на работниците.